Почитувани граѓани, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, воден од стремежот на воспоставување тоталитарност, уште еднаш демонстрира примена на притисок врз судството во Република Македонија. Општина Струмица и раководителите во Општина Струмица веќе навикнаа да бидат цел на неостварените амбиции на челните луѓе во ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани, ние нема да ги коментираме судските одлуки, но сакаме да потенцираме дека секое понатамошно мешање на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во работата на Основниот суд Струмица ќе биде сметано како реализација на сценарио кое почна да се остварува уште со поставувањето на партискиот секретар на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ за претседател на Основниот суд во Струмица. Да, граѓаните треба да знаат дека нема независно судство кога највисоките партиски функционери на ВМРО-ДПМНЕ се први луѓе во судската власт. Ваков пример, почитувани, нема ниту во најтоталитарните режими во светот.